Христос воскресна, навистина воскресна е поздравот со кој православните христијаници го честитаа најголемиот христијански празник Велигден. Во саботата пред полноќ броен народ присуствуваа на вечерната литургија во православниот храм Свети Великомаченик Ѓорги и го објавија воскресението Христово. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! По повод велигденските празнувања испраќам мир и благослов од Бога, поздравувајќи ги со величествениот поздрав: Христос воскрес! Нека се веселат небесата достојно и земјата нека се радува, нека празнуваат сите, зашто Христос, вечната радост, воскресна. Оваа година за прв пат верниците имаа можност да си земат од благодатниот оган од Ерусалим и да го понесат во своите домови за здравје, среќа и успех во животот. По благослов на Бога дојде благодатниот оган кој се спушта во Ерусалим на Воскресението Христово. Денес го донесоа овие деца кои стојат позади нас, го пречекаа од Тел Авив и го донесоа овде во нашиот град. Затоа да знаете дека ова е благодатниот оган кој сите треба да си го однесете дома, во вашите домови и да си запалите кандила, за да ви гори за здравје и успех во вашите животи. Христос воскресе! На 2 мај, вториот ден Велигден, се одржа утрена богослужба со света златустова. На 2 мај, вториот ден Велигден, се одржа утрена богослужба со света златустова литургија, на која чиноначалствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион.